Денес го потпишав решението за распишување на избори за членови на советите на општините и Советот на градот Скопје, за градоначалници на општините и за градоначалник на градот Скопје. Согласно законската рамка и роковите утврдени во Изборниот законик, локалните избори ќе се одржат на 17 октомври 2021 година. Решението кое што го потпишав денес, согласно утврдените рокови и пракса, ќе биде доставено до надлежното тело за спроведување на изборите, тоест Државната изборна комисија на Република Северна Македонија и истоветно до Министерството за надворешни работи и Министерството за правда. Со оглед на тоа што изборната кампања за локалните избори започнува 20 дена пред денот на одржување на изборите, би сакал да ја информирам јавноста дека во текот на кампањата Собранието на Република Северна Македонија нема да одржува пленарни и комисиски седници. На овој начин им се овозможува на политичките партии и нивните кандидати целосно да се посветат на изборната кампања и на барањата на граѓаните. Истовремено, избегнувајќи можност кампањата да се пресели во собраниската пленарна сала.